Започна реконструкцијата на улицата Широк дол во Штипска автокоманда. Најпрво се започнува со промена на водоводната и канализациона мрежа, а потоа ќе се пристапи и кон асфалтирање на улицата. Општина Штип работи заедно со екипи на јавното предпријатие ИСАР и се издвоени околу 3 милиони динари општински пари. Почнуваме со реконструкција на подземната инфраструктура на водоводна и канализациона мрежа во должина од 350 метри. Вкупната инвестиција е 3 милиони денари од буџетот на Општина Штип преку јавното предпријатие ИСАР, која што ќе ги врши овие активности за промена на подземната инфраструктура. Повеќе од 40 години овде не се променети овие инсталации, а целта е целосно да се изврши реконструкција на улицата Широк дол. Ова е една од улиците во населбата Автокоманда, која што оваа година ќе се целосно реконструираат. Освен улицата Широк дол, оваа година е предвидено да бидат реконструирани уште две улици во населбата Автокоманда. Ќе се работи прво на подземната инфраструктура, а потоа и на асфалтирање на улиците. Јорданов посочи дека ќе се работи и на останати улици. Ќе биде раскопано за да биде реконструирано. Останатите две улици, тоа е улицата Цвета Јованова и улицата 4 јули, исто така се планирани и опфатени за промена на подземна инфраструктура и секако третирање на тротуарите и асфалтирање на, коловозните ленти. Очекувам наредниот месец да се работи на промената на подземната инфраструктура, конкретно на улица Широк дол, а подоцна и да се навлезе со асфалтирање и третирање на тротуарските површини. Очекувам исто така и дополнителни и други улици кои што периодов се е планирани според програмата за уредување на градежно земјиште да бидат опфатени со градежни активности. Сигурно дека ќе имаме раскопани улици и можеби отежната комуникација, движење на возила на граѓани, сигурно дека ова ќе создаде проблеми и нервози, но за да можеме да ги реконструираме улиците, мораме да ги практично направиме овие зафати да бидат раскопани, да се работи со засилена динамика. Во оваа прилика Јорданов посочи дека оваа година рекорден број на улици ќе бидат асфалтирани, со цел да се подобри изгледот на градот.